Изградбата на детската градинка во Василево е прогласен за најдобар реализиран проект од програмата за прекогранична соработка меѓу Македонија и Бугарија за периодот 2007-2013. Наградата доаѓа од Европската Унија преку Бугарското Министерство за регионален развој, оценувајќи ги ефектите од реализираните проекти за овој период во Југоисточна Европа. На доделувањето на наградите, првиот човек на Василево, Ванчо Стојанов, истакна дека градинката работи со полн капацитет. И имаме згрижување на децата од двегодишна до шесгодишна возраст и целата градинка е максимално искористена. Задоволството е уште поголемо што еве денес техничкиот секретаријат и комисијата која ги разгледува ваквите имплементации на проекти го оценија како еден од поуспешните проекти кој е имплементиран од повикот 2007-2014 година. И сега за овој повик ќе бидеме уште поуспешни и оваа награда денешната ќе ни биде една сатисфакција, мотивација да имплементираме уште поголем проект од претходниот. Претставникот на општина Струмјани Иван Секулов истакна дека двете општини подготвуваат проекти за следната програма. И след като се изпълни проекта, като видях... Кога видовме дека детската градинка е полна со дечиња, тоа е нешто неверојатно. За следната програма ние мислиме за проект од областа на инфраструктурата или нешто позначено. Сакаме да се фокусираме на повозрасните како целна група. Голямата част за повъзрастните от населението. Бенефитите од програмата за прекогранична соработка се огромни, тврди Миелма Мехмети Петерсен, националниот координатор на програмата за Македонија, која упати апел до заинтересираните да аплицираат и за следната програма. Областите се, како што веќе беа спомнати, поддршка на бизнис секторот, поддршка на и подобрување на условите на животната средина, поддршка за проекти од областа на културата и заштита на националното природно и културно богатство. Значи, приоритетите се горе-доле исти со претходната програма. Новата програма тешка е 20 милиони евра, а првиот повик во висина од 7,2 милиони евра веќе е објавен. До јануари идната година заинтересираните од македонска страна со партнер од Бугарија може да аплицираат за овие средства.